Повторно Mazda 3 на тест во автомагазин, но денеска имаме незината втора каросериска изведба, седанот, кој, впрочем, за разлика од хеджбекот се разликува во задниот дизајн и во димензиите. Профитирано е во гепекот. За разлика од хеджбекот кој има 350 литри за фатнина на багажниот простор, тука имаме за 100 литри повеќе, 450 литри, додека просторот во кабината е идентичен. Има исто место за нозете и за главите, додека панорамата на возачот е иста. Со бензински Skyactiv X мотор кој има 180 конски сили, седанот не е опремен со погонот на сите тркала, како што беше претходниот тест автомобил, но затоа го има повторно 6-степениот автоматски менувач. Да видиме оваа лимузина што може да пружи од комфор и динамички својства. Амбиентот во внатрешноста е раскошен и делува луксузно. Сепак Mazda сака да покаже дека има многу афинитети кон премиум сегментот, но паѓа на ситници. Например, погледнете го ентертеймент системот, тој се уште се раководи на овој ротационен прекинувач. Исто така неговиот дисплеј е монохроматски и не е осетлив на допир. Тоа е страшен пропуст за еден производител кој се декларира дека има ставено апостроф на технологијата. Ова е втора Mazda 3 која возиме во оваа сезона на автомагазин. Првата беше хеджбек со погон на сите тркала, а сега го имаме седанот кој има по семејна и по бизнис ориентација од хеджбекот. Со оваа Mazda 3 поминав повеќе од 1300 километри. Mazda 3 е извонреден производ. Ми се допаѓа играта на емоциите и традицијата во внатрешноста. Но Mazda секогаш била една од најтврдоглавите марки во историјата на автомобилизмот. Зошто го мислам тоа? Пред се, задните тркала се поврзани со каросеријата на крута остка, што е застарено решение. Многу застарено решение исто и монохроматскиот дисплеј, но јапонците имаат многу поинаков пристап кон работите, посебно Mazda, па ги истакнуваат оние важните, а додека оние што тие мислат дека се неважни за функционирањето на автомобилот и безбедноста, упорно се форсираат. Па тука доаѓаат купувачите во конфликт дали да платат толку пари за овој автомобил. Неговата цена е 33.500 евра и веќе надминува во повисокиот сегмент, иако има добра опременост. Испод каубата го имаме Skyactiv X бензинскиот мотор од 180 конски сили, кој е спарен со 6-степена автоматска трансмисија. Автомобилот има одлично удобство кога возите во одредено темпо. Но во секојдневното живење секој сака да почувствува малку возбуда. А дали ќе можам да почувствувам возбуда, допрва ќе видам, бидејќи патот кој треба да ми пружи адреналинско чувство е пред мене. Она што веднаш се забележува е дека бучавата продира длабоко во кабината, но бескомпромисно е подпирањето поради цврстата задна оска, односно торзиона оска, се чувствува помала удобност и поголеми вибрации, но тоа не се одразува на стабилност. Како што гледате, Mazda 3, иако е седан и иако го нема погонот на 4 тркала кој што го имаше хеджбекот, сепак се однесува многу зрело и
опуштено. Мене ме нервира звукот на менувачот кој дава звук како да се мачи. Се е на своето место и можете да се забавувате. Дури и електрониката ви дозволува малку да го почувствувате действувањето на физиката врз каросеријата, но кога доаѓа критичниот момент, знае да се активира и да ви ја олесни работата. Забавно е возењето со Mazda 3, иако е седан. Морам да повторам, бидејќи доста е смирен олеснетиот заден дел. На него како да инерцијата делува со задоцнет ефект. Потрошувачката е исто така дело на дискусија. На отворен пат јас забележав просек од 6,4 литри на околу 1100 поминати километри. Но во град таа потрошувачка се качува на 8,3, значи 2 литра повеќе, но доколку сте посмирени и покултивирани со стилот на возење, тогаш таа потрошувачка ќе биде помала. Основниот проблем на Mazda 3 не е ниту цврстата пластика, не е ниту монохроматскиот дисплеј, не е ниту ентертејмент, односно инфотејмент системот. Најголем проблем кај Mazda е тврдоглавоста и високите цени. Бидејќи Mazda 3, иако е богато опремена, има проблем со цената. Да подсетиме, ова е седан од компактната класа, а не од сегментот повисоко, а чини 33.500 евра. Mazda е производ наменет за луѓе кои имаат специфични барања од автомобилот, а едно е да биде траен и секогаш свеж. Сепак, јас сакам да уживам во возењето, бидејќи ова не е спортски автомобил. Ова е семеен, односно бизнис автомобил, кој треба да овозможи долговечност на машината и долга истрајност. А тоа кај Mazda е средното име. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Срдечни поздрави до следниот термин за 7 дена. До гледање.